Посакувам во 2025 мирот да биде главната опција и годината што доаѓа да биде година на мировни процеси, порача преседателката Гордана Силјановска-Давкова. Преседателката и врховен командант на вооружените сили, заедно со началникот на генерал-штабот генерал мајор Сашко Лавчиски, на првиот ден од новата година ги посетија припадниците на армијата во касарната Јане Сандански во Штип. Она што денеска мене најмногу ме загрижува е што војуваат европски држави. Украина и Русија се европски држави. Значи се надевам дека 2025 година ќе биде година во која местото каде што треба да се решаваат проблемите, Њујорк, Обединетите нации, навистина ќе биде искористено. Се разбира, јас многу пати сум рекла и ќе повторам дека мирот и безбедноста наша во најголема степен зависат од нашите вооружени сили. Убаво е да знаете дека стоите на чело на армија што е почитувана, компатибилна со останатите, иако е мала. И годинава по повод новогодишните празници преседателката донесе одлука за помилување на 7 осуденици. Еден од нив потполно, а останатите 6 мина делумно се ослободени од понатамошно извршување на казната. Сепак, според Силјановска, потребно е да се изготви нов закон за помилување, кој ќе биде модерен и со воспоставен систем. Сегашниот закон, после неколкуте одлуки на Уставниот суд, и не е закон во вистинска смисла. Нема систем. Значи, нам ни треба еден модерен закон за помилување, во кој што, повторувам, суштината ќе бидат луѓето затвореници, бидејќи помилувањето не е квази казна, квази санкција, туку е разбирање и отварање на пат за некој друг живот. При посетата на Штипската касарна преседателката Силјановска направи обиколка на дел од единиците на армијата и присуствуваше на тактичко-техничкиот збор организиран од 2-тиот пешадиски баталјон.